И добре дојдовте во моето ново видео. Во денешново видео имам да ви кажам нешто многу тажно, што сигурно вас нема да ви се допадне, а тоа е дека јас мојот YouTube канал го затворам. Да, јас мојот YouTube канал го затворам поради една Поради тоа дека не ми дозволуваат да снимам, а јас снимањето го обожавам повеќе од сѐ. Имавме 43 субскрајбери, многу би сакал да имавме барем 50, на 100 знаевте и самите дека ќе излегуваше нова песна. Ама ништо од тоа, мојот сон пропадна да сум јутјубер, односно мојот канал повеќе нема да го отворам, ќе го оставам ова видео и уште две видеа и следно снимање можна во јули месец, најверојатно кога нема ништо да правам. Ама до тога се извинувам дека нема ништо да правам. Моментално мојот камерман не е тука. И јас ова видео морав да го снимам сам. Зашто баш ми е, морам да ви кажам дека ќе го снимам, зашто знам дека многу што ме гледаат секој ден ме прашуваат кога ќе излезе ново видео, ова, она. И морам да го снимам видеото заради таа причина, повеќе да не ме прашувате кога ќе иставам нови видеа. 43 субскрајбери имав. Не знам. Имам само 9 и пол години, ќе направам 10, а мојот YouTube канал се затвора. А многу имав голема желба да имам многу субскрајбери, но изгледа јас само ќе гледам јутјубери, а нема да снимам. Така да се надевам дека досега дур да снимав ви се допаѓав. Мислам дека се трудев све, сѐ од себе да снимам најубави видеа. Ги гледавте, имав поддршка, ама тоа е тоа, мојот YouTube канал. Жал ми е, луѓе, ама уште еднашка ќе речам, не ми дозволуваат да снимам, поради што одам на училиште, не сум слободен, поради тоа нема да сум редовен на YouTube, односно ќе снимам само во јули. Ама и мојот камерман ќе му речам да истави некое последно видео што тој го сака, а јас повеќе видеа. Нема да иставам. Уште еднаш ќе ви речам, фала ви на големата поддршка што ми ја дадовте сите овие видеа кои ги снимав, сите овие 43 субскрајбери што ги имам. Ама жал ми е, зашто ова е само пренк. Дали мислевте дека стварно јас ќе го затворам мојот YouTube канал? Јас и мојот камерман повторно ќе снимаме видеа и ќе стигнеме до 100 субскрајбери. Дали сте спремни да излегуваат секој викенд видеа, а на секои два дена шортсови? Дали сте спремни да мојот YouTube канал да достигне до 100 субскрајбери? Миха 123 нема да се затвори. Се. Само тоа имам да ви го кажам, а ние се гледаме во некој од наредните видеа. Миха 123, subscribe и like.